Добро вечер, драги гледачи. Многу беше ова мерак да го кажам и покрај тоа што не се наоѓаме во македонската радио телевизија, али тука ние негде од Карши многу блиску, се наоѓаме во младински културен центар, поточно на сцената на кино Фросина. И тука ќе го реализираме настанот што се вика музичка култура. Така да, јас сум Виолета Качакова и ќе бидам ете ваш домакин во музичката култура, што поточно представува една програма која што веќе последниве три години се реализира како посебен програмски сегмент на Локомотива, Центарот за нови иницијативи во уметност и културата. И во рамки на неа имавме различни настани и соработки. И програмата генерално е развиена со цел да овозможи еден вид на истражување, контекстуализација и презентација на современата музичка култура. Во неа има три аспекти. Пред се фокусот би го ставила на тој дискурзивен аспект, што мене лично многу ме интересира, а тоа е моментот да се прозборува, да се анализира, да се контекстуализира музиката и музичката култура, што се создава денес, рецентна од наши автори, меѓутоа не само, и од странски автори, и да се даде еден простор или платформа за презентација и нејзина видливост, бидејќи сметам, односно сметаме, дека токму оваа култура кој што, да речеме, потекнува од едно урбано движење, од едно современије, рецентност, милуваат многу да ја нарекуваат алтернативна култура, до некада би се сложила со тоа, но би рекла една авторска и развојна, што ја развива музичката уметност кај нас. Мислам дека не е доволно застапена во јавниот дискурс и во медијскиот дискурс, па еве, на овој начин се обидуваме некако и ние да придонесеме во незината поголема видливост, а секако и во поддршката пред се на домашните автори. Другите два сегменти се, нели, презентацијски, каде што се запознаваме со нови дела и современи автори од домашен и меѓународен контекст, па и во мал дел продукциски. Минатата година имавме една интересна соработка помеѓу Кантон 6.3 и Гербурур Тајхман, која што заврши со една продукција на лайф албум што излезе за дискографската куќа PMG Jazz, а исто така и имавме една соработка со Роботек, која што излезе во продукција на Recycled негов албум, кој што излезе за истата дискографска куќа. Оваа година, токму оваа програма, се реализира во рамки на проектот на Локомотива, кој што се вика програма на Локомотива во кинокултура, проектен простор за современи изведувачки уметности и современа култура. Токму овој проект и програма е поддржан од Министерството за култура на Република Македонија, се Република Северна Македонија, и како партнери се токму Младинскиот културен центар и дискографската куќа PMG Recordings. Во музичка култура, во следниве три дена, ќе имаме представување на тројца домашни автори од различни генерации, би рекла. Мислам, не би рекла, него се од различни генерации, кои што се бават со музичка продукција, односно создаваат свој авторски, автентичен музички израз во полето на електронската музика. И мене ми е многу драго што ќе имаме можност да ги представиме токму на оваа сцена, сега во живо, ќе можете, нели, да го следите преку стримот, што моментално оди на Facebook страните на Локомотива и на Младинскиот културен центар. Нивната моментална авторска творечка окупација, така да нема да проследиме еден диджей сет, него ќе проследиме, да речеме, еден концерт, лайф акт, или настап во живо, што значи дека слушаме нивна авторска музика и музика која што во моментот се создава или креира додека ја слушате, односно и додека ја гледаме во случајов. Пред да започне настапот на првиот гостин, ќе имам еден мал разговор околу што тоа него го интересира во моментов, начинот на кој што твори и условите во кои што работи. Започнуваме со
Виктор Ирвин Иванов денеска, а во следните два дена ќе следат утре вечер Мирко Попов и во сабота вечер роботек, односно Горан Атанасовски. Сите настани започнуваат во 19 часот. И сега сакам да му кажам добре дојде на Виктор. Повели. Еве сме на безбедна дистанца во голем простор. Многу ми е драго што си денеска со нас во музичката култура и што си ете представник на таа најмладата, најновата генерација. Драго ми е што сум тук. Твојот музички проект се вика Дева. Дева. Да, јас се само сакам вака кратко да прочитам, а ти да ми кажеш неколку збора. Вика, мистично музичко искуство кое тежно е да ве воведе во состојба на езотеричен транс, произведен од примодериален ритам, антички дитирамби и сурова синтетика. Да. Вака концептот Дева е... Не е толку концепт, кога што тоа мојето аутер его. Се представувам... како Дева поради тоа што имам една шега со пријателите, дека мене во студио нема воздух и после одредено време свирење почнеш да добиваш божествени визии и така натаму. И на тој начин се шегуваме таму и скочи Дева. А во однос на музиката што правиме доста репетативна и да се јавуваат чантања и такви работи, комплетно ослободена од форма и структура и тоа е тоа. Е музички, да, експеримент. Кажи ми, од кога постои Дева или од кога постои твоето бавење со музичка продукција? Можам, 2 години се бавам со музичка продукција, а Дева е, може би, прв пат настапувам како под името Дева. До сега ја споменавме предходно PMG Dance Digital. Значи, таа постои од лани, да, точно една година, да, и првото нејзино издание беше посветено на баш на младите македонски продуценти. И на тоа издание се најде и една и Дева, да, твоја трака, поточно како Дева Еребус. Тоа е прво, е до за сега единствено твое издание. Да, но на истата компилација имаме и уште една ствар со Марко Рикаловски, од името K6. Да. И кажи ми како што те инспирираше да почнеш да се бавиш со музика? Значи, мене ми е интересно тоа што се има продуценти што креираат музика македонски и се доста квалитетни. А многу мал дел од нив решаваат да излезат во јавниот простор и да настапуваат во живо, нели, со своја музика. Музикот секогаш било голем дел од мојот живот. Не ми требаше многу да се убедам да го купам првиот синтесајзер и после тоа веќе. Каков е процесот? Во какви услови работиш? Имам мало студио во мојот, може да се каже, подрум. Имам пар синтесајзери, ритам машина, семплер. Ке имаме ли некои издание наскоро? Се надевам, да, може треба да посветам малку повеќе време на завршување на работите што ќе почнам. Ама да, може да се очекува во наредна година дена да оставам нешто за себе си. Супер, мене ми е онака како баш драго, им што си од таа нова генерација, им што ете, ја имаме таа чест првпат во живо да ни настапиш. Сакав да те прашам, еве, освен вака музиката и Дева, повеќе за Виктор Ирвин Иванов, со што се занимава? Виктор Ирвин Иванов, вака, ја имам некој day job, фотографирам државни настани, али тоа што ме води мојата пасија е една мала, може да се каже, проматерска куќа, родска. Тама сме собрани млада убава екипа од Скопје и се трудиме веќе, може би, од 2017-та, тоа се 5 години, или лажам, може би 2019-та, сврно. Не сум сигурен да основаме цврста независна сцена во Скопје. Што ќе се бави со музика? Што ќе се бави со увозна уметност во било кој вид, али особен фокус може да се каже дека да, на музика, да, во форма на концерти и настапи. Кои се луѓето позади Ротко, еве, да ги споменеме? Најактивните членови на Ротко сме јас, Христина Шакирова, Адриан Колиштрковски,
и таа е таа екипа, мислам. Да. Вие веќе имате неколку активности, мислам, од концерти организирано. Можеш да ни кажеш нешто за тоа повеќе? Да, Дивјуда јак ги донесовме во 2017 година, тоа мислам дека беше фантастичен концерт. Не знам што повеќе ви кажам. После тоа имавме New Candies, за 2020 имавме многу интересна програма, склопена, ама за жал не снајде, ваше не снајде и све тоа мора се одложи за наредна година. Кажи ми, Рутко исто има и своја мисија од неудамна на радио и функционира со некоја интересен ротирачки концепт кој што околу себе обединува малку поширок колектив со отворени авторски можности и изрази во изборот на музиката. Еба баш поради тоа што не можеме да организираме концерти и такви работи, решивме да земеме мисија на канал 103. Таа мисија е под име Ротко, ја водиме јас, Марко Рикаловски, Адриан Колиштрковски, Христина Шакирова. Се трудиме колку што можеме повеќе да имаме концерти и свирки во живо во склоп на нашата мисија. До сега имавме два, за наредниот месец имаме планирано повеќе, наскоро ќе објавиме за тоа повеќе информации. Дали имате или планирате некое издание или нешто? Марко Рикаловски е во момент, во овој момент е во процес на собирање музика за компилација некоја, со тоа што не би зборал повеќе дека е негов проект и не знам колку. Добро, сега е на повидок имаме. Има на повидок нешто, да. Едно ново музичко цело време нешто издание. Се плоти во Ротко. Кажи ми уште едно прашање за крај, пред да ја отстапиме стената. Се бавиш со музика, еве, од веќе две години. Така. Рече дека имаш дејджоб. Кои се твоите искуства? Колку можеш опуштено да се бавиш со музика, колку контекстот го дозволува тоа за да можеш професионално да се бавиш со музика, за да не можеш да работиш други работи. И што се случи во пандемиски услови и колку тоа влијаеше еве дури на некаквите претходни, да речеме, нормални условно так кажано текови со оглед на тоа што музиката е една од живите уметности кои што бара сцена и публика, а тоа се прекина како можност. Така, живееме нам во многу тешко време и простор за некој проматер, односно за проматерска куќа. Прво, Скопје, се помалку и помалку се пунат концертните хали, дури и пред да биде кризава. Не само што нема доволно концерти, туку и тие малкото што ги има, што ги организира конкретно МКЦ, ретко се полни. Например, се сеќавам преконата година свира Фолак Зоид, фантастичен бенд, и може би немаше 80 луѓе во концертната хала. А сега? Во однос за кризата, јас сметам дека незгодни ситуации ќе има секогаш, дали се тоа економски кризи, пандемии, природни катастрофи, војни, што све не. Битно е да не забораваме да живееме. Дали мислиш дека треба да има подобра поддршка за абсолютно авторите, мислам дека музичарите треба да има подобра државка, подобра поголема поддршка од страна на институциите. Од аспекти за да, услови, дека, мислам, дека студија Скопје за треба работа, продукција. Подитно да се изгради независна сцена. Сцена и добро и услови за нејзина работа. Апсолутно. Да. Виктор Ептин, ми е драго што си тука со нас и едва чекам да го слушам, да слушнам твојата изведба во живо, така да повели стената е твоја.
lessen your perception.
Thank you.
today. The temple of the deities. Thank you.
Фала, Виктор. Баш ми беше задоволство и ужива во твојот настап во живо и се надавам ке имаме во наша соработка и секако и во други контексти, фестивали, програми ке те слушаме со следни настапи и со следни изданија. Ние продолжуваме утре во истото време, 19 часот, на сцената на кино Фросина, а вие пред вашите мали екрани, односно пред вашите монитори, телефони, од кај да не следите. Утре вечер го имаме настапот во живо на Мирко Попов. Се гледаме.